Во пресрет на големиот христијански празник Великден, вчера во холот на основното училиште Кузман Јосифовски Питу од Кичево по седми пат се одржа Великденски хепенинг. Големиот број на штандови беа преполни со детски изработки, уметнички дела и ракотворби изработени од вредните раце на учениците, а тука беа и вкусните традиционални јадења што го символизираат овој ден изработени од родителите и наставниците. Креативноста и овој пат дојде до полн израз. Сите изработки и јадења на свој начин асоцираа на големиот празник Великден, пренесувајќи своја порака. Организатори на овој настан се учениците и вработените во училиштето со поддршка на Советот на родители. Благодарение на оваа соработка, Великденскиот хепенинг и оваа година имаше голема посетеност. Организацијата на Великденскиот хепенинг ние ја планираме уште на почетокот на учебната година. Значи, е внесена и во годишната програма за работа, бидејќи не ни е прв пат, во правосте рековте дека по седми пат се одржува овој Великденски хепенинг и на наше задоволство, како што и самите гледате, доста сме посетени, како и секоја година, така да подготовките не ни беа некој поголем проблем, бидејќи сме задоволни од соработката со родителите. Настанот предизвика голем интерес кај учениците, родителите и жителите на Кичево, кои масовно го посетија хепенингот и буквално немаше посетител да го напушти училиштето без да купи од великденските изработки. Тука имаме торти, колачи, јајцинја. Тоа се изработено од страна на вашите родители, така? Да. Собраните средства и оваа година ќе бидат искористени за набавка на потребни материјали со кои ќе се подобри наставниот процес во училиштето. Во изминатите години, како што истакна Наумовски, со собраните средства беа набавени нови лектирни изданија, професионален фотокопир, разглас за училиштето, инвентар и други потребни средства. Ваквите настани, наставниците и родителите секогаш ги поддржуваат, остварувајќи преку нив и поблиска соработка за унапредување на наставно-воспитниот процес.